Дебата која што студентите ја подготвија, дебатата е на проблематика за пристапниот дел на интеграција на Македонија во Европската Унија. При тоа имаме два тима, тим на афирмативци и тим на негативци. Тимот на афирмативци ќе ги врани тезите дека е подобро Македонија да биде интегрирана во рамките на Европската Унија, а додека тимот на негативци ќе биде критички настроен во нови процес и ќе понуди аргументи кои што одат во прилог на тоа дека не треба да станеме членка на Европската Унија. Да не должам многу, веднаш би дал збор на првиот излагач од тимот на афирмативци. Поведете. Добар ден, јас сум Миха Милошевски и сум од тимот на афирмативците за влез на Македонија во Европската Унија. Пред се, сакам да започнам со зборот дека моите аргументи највише се базираат на економските гледни точки на одредени држави пред и повлегувањето на Европската Унија. Сакам да започнам со Шпанија, која што се здобила со бруто домашен производ од НАЦ, кој што во 1985 година бил 150 милиарди долари, додека во 2021 година БДП-то на Шпанија се зголемило на 1,4 билиони долари. Со влезот на Португалија во Унијата, нејзиниот бруто домашен производ се качил за 250 милиарди долари, кој во 1985 година бил 25 милиарди долари. Главните инвестиции во Португалија биле вложени во изработка на патишта, јавни установи, реновации на урбаните средини и се отворени нови работни места во градежната индустрија, како и во инженерската индустрија. Со влезот на Романија во Европската Унија, нејзиниот БДП се качил за 158 милиарди долари, кој во 2006 година бил 122 милиарди долари, а во 2021 изнесувал 280. За референца, тука ќе морам да ве прекинам, имаме прашање противничкиот тим, повелете. Како ќе го оправдате фактот дека зголемувањето на БДП-то за 100% во Романија се должи на влезот во Европската Унија, кога во истиот период и македонскиот БДП бележи зголемување од 100%. Точно, двата БДП-а се имат големо за 100%, но романскиот се качил од 158 на 280 милиарди долари, додека македонскиот се има качено за само 6,8 на 13,8 во истите 15 години. Според EU Observer, Романија и Бугарија во последните 15 години се здобиле со спор на сигурен развој во стандард на живење, јавниот живот како и економскиот раст. По извори на Осет Лајбрери, хрватскиот БДП од туризм изнесувал 15% од целиот БДП на земјата во 2012 година. 10 години подоцна тај порасна за 5% и тие се добили со 7% работна сила во туристичкиот сектор. Унгарија од 2003 година до 2021 година видела раст во својот бруто домашен производ за 100 милиарди долари, известува Светската банка. Додека соросските структурни фондови, фондови кои помагаат на државите со бруто национален доход по глава на жител под 90%, Унгарија се здобила со 22,5 милиарди долари во период од 2007-2015 година. За референца, македонскиот бруто национален доход по глава на жител во 2021 година изнесел 17400 ПКМ долари. Тука пак ќе морам да ве прекинам, повелете, имам уште едно прашање. Кога станува збор за Унгарија, како ќе го оправдате фактот дека Унгарија сакаше да излезе од Европската Унија? Всушност, Унгарија беше обвинета за нарушување на човекови права со незиното воведување на анти-ЛГБТ закони во својата држава и таа всушност не сакаше да излезе од Европската Унија. Во 2020 имаше над 80% согласно со Европската Унија, туку Марк Руте, холандскиот премиер, беше предложил Виктор Орбан и неговата влада да ја напушти Европската Унија, поточно премиерот на Унгарија. Македонскиот бруто национален доход во 2021 година изнесел 18400 ПКМ долари или паритет на куповна моќ, додека во Унгарија изнесел 35640 ПКМ долари. Паритет на куповна моќ се стапките на конверзија на валути кои изначуваат куповната моќ на различни валути со елиминирање на разликите во нивоата на цените меѓу земјите. Исто така, со влезот на Европската Унија можеме да видиме и покачување на платите, како што се случи во соседна Бугарија, чии плати по пред влезот на Европската Унија според сајтот Статистика изнесували 150 долари месечно, додека денеска изнесуваат 790 долари месечно. Со самото отварање на границите кон Унијата ни се отвори простор до слободниот пазар, кој користат над 450 милиони луѓе. Ни се отворат и можности за виза фри престој во државите низ Унијата, како и поголема соработка со остатокот од светот. Европската Унија е братство за Европа, со чиј влез Македонија може да бенефитира и да стане држава која ние сакаме да ја видиме, држава во која младите остануваат. Европската Унија може да ни помогне во подобрењето на државата и понадомашното финансирање на истата и со нејзините строги закони за корупција може да ни помогне со отрасиме од истата во нашата држава, како и непотизам
елитизмот од која истата ги спречува младите, интелигентни особи со многу вештини да останат и да се најдат работа која тие заслужуваат. Благодарам. Благодарам многу. Веднаш преминуваме на првиот излагач од тимот на негативци. Здраво на сите, јас сум Марија Николова и сум од тимот на кој што сме против влез на Република Македонија во Европската Унија. Како прво која што ја имам честа да заземе збор од овој тим, најпрво ќе започнам дека кога станува збор за Европската Унија, сите ние сме окружени со различни мислења, различни ставови, пофалби, критики, па дури ако би можело така да ги наречам и пропаганди. Сите зборуваат за економски пораст, нови инвестиции, владение на право, на високо ниво на просперитет и безбедност во светот и низа други придобивки. Звучи примамливо и како мала земја која што се уште е во развој, посегнуваме по овој предизвик и се трудиме максимално да го совладаме. Но пред се, за да биде појасно, неминовно е да ја истакнам најпрво преговарачката рамка на Република Македонија за влез во Европската Унија со цел да ги истакнеме сите недоследности во истата. Според сајтот на Собранието на Република Македонија, првиот политички диалог помеѓу Република Македонија и Европската Унија бил одржан во февруари 1998 година. И од тогаш, условно кажано, започнал нашиот пат кон Европската Унија, кој што трае се уште. Но да се запрашаме зошто е тоа така. Ставајќи ги настрана сите останати услови кои што треба да ги исполнеме и кои што можеме да ги оправдаме, земајќи го предвид фактот дека тие се дел од самата политика на Европската Унија, во моментот најактуелни се прашањата поврзани со нашите соседи кои што го оспоруваат нашиот влез во Европската Унија. Најпрво се појави прашањето поврзано со името, а потоа и низа други пречки кои се појавија во историјата на Република Македонија, кои што за нашите соседи се доста спорен фактор. Иако арбитражната комисија, која што била формирана од Европската Унија на 15 јануари 1995 година, утврдила дека нашето име и неговото признавање не представува никаква територијална закана, сепак тоа се јави како клучен проблем за Република Македонија, која што го оспори нашиот влез во Европската Унија со тоа прашање. Верувам дека против волјата на многумина македонци и кршејќи го националното достоинство, го променивме името со тоа што додадовме придавка Северна пред името на нашата држава. Европската Унија не смееше да дозволи ова, а да го дозволи ова и требаше да покаже солидарен однос кон нас како земја која што тежне да ѝ се приклучи, повикувајќи се на заклучоците на арбитражната комисија формирана од Европската Унија. Ова како би го оправдали или би го искритикувале, не можеме да кажеме, но сепак треба да истакнеме дека Европската Унија сепак има некоја стратегија, нема стратегија за проширување и таа како новите членки, земји членки кои што сакаат да се приклучат, како да не се добро дојдени за неа. Но со промената на името, дали проблемот се реши? Не. Напротив, се роди еден нов проблем, а тоа е нашата историја. Тоа е проблемот на нашиот источен сосед или Република Бугарија. Повторно се мешаат нешта кои не би требало да бидат дел од преговарачка рамка, овде е и проблемот со јазикот. Додека зборуваме чист македонски јазик, кој што е произлезен од старословенскиот јазик, за чија што основа е земен говорот на македонските словени од околината на Солун, нашиот источен сосед Бугарија бара да признаеме дека нашиот јазик е плод на бугарскиот јазик. Иако може би звучи по-логично дека бугарскиот јазик произлегол од македонскиот оглед на тоа дека за основа на старословенскиот јазик е земена говорот на или диалектот на македонските словини од околината на Солун, сепак за ова прашање не се преговара и никој не го ниту поставува. Извинувам, тука ќе прекинам, имаме едно прашање. Бидејќи е релативно нов концепт, дали мислите дека всушност не знае како да се справи со самиот македонско-бугарски спор или сака да го остави тоа на двете држави да го решат сами поради заштита на суверенитетот на двете држави? Спорот кој што постои помеѓу Бугарија и Македонија е спор помеѓу две држави и тој спор треба да се реши помеѓу самите држави, а Европската Унија не треба да се меша во тоа и треба да го елиминира од преговарачката рамка. Понатаму, ова не е во прилог на нашиот источен сосед и пред се треба да истакнам
дека сите ние треба да се повикаме на зборовите на Мисирков, кој што истакнал дека јазикот е нашата татковина, а откажувањето од него и откажување од себе си, затоа да не се дозволиме да го подчиниме. Проблем се и нашите револуционери и нашата историја. Прашања поврзани со историјата, образованието, културата, не треба да бидат дел од преговарачка рамка и политиката да се меша во овие прашања, бидејќи овие прашања се прашања од УНЕСКО. На нашите идни генерации сме должни да ми ја пренесеме вистината за минатото онаква каква што е, а не како што им оди во прилог на нашите соседи. Најактуелно во овој период е барањето на бугарите за нивен внес во Уставот на Република Македонија. Но што е со огромниот број на македонци кои што живеат во Бугарија? Таму македонското малцинство не е ни признато, ниту пак македонските граѓански друштвенија. Иако македонците заслужуваат можеби да бидат вметнати во бугарскиот устав со оглед на тоа што тие се во доста голем број и цела Пиринска Македонија се наоѓа во рамките на денешна Република Бугарија. Сепак, нова тема ниту се разговара, ниту се преговара, а се бара да се менува македонскиот устав со тоа што ќе бидат вметнати бугарите во него. Бугарија не ги почитува ниту пресудите на Европскиот суд за човекови права во Страсбург. Ги крши основните права на македонското малцинство во Бугарија, а Европската унија која гарантира владење на право никако не реагира на овие понижувачки, на ова понижувачко однесување кон македонското малцинство во Бугарија. Таа е должна да им пружи равноправност на македонците во Бугарија, но околу тоа ја нема никаде. Лично според мене нема никаква основа да не оспоруваат со вакви теми и да ни ја и понатаму отежнуваат преговарачката рамка. Се повеќе ми изгледа дека некому целта му е да се обиде да не асимилира, како и во минатото, а Европската унија никако не реагира на ваквите понижувачки барања од страна на нејзина земја членка, иако Европската унија е должна да ни обезбеди преговарачки процес по европски стандарди, односно по копенхашки и мастришки критериуми. Не смееме да се дозволиме да го минуваме целиот поредок и да го отвараме уставот, ставајќи акцент само на Европската унија. Во Европската унија треба да влеземе со достоинство и дигнитет, а не како земја со насила изменети вековни вредности, избришана историја, па дури и подчинет јазик. Постои нешто што е поскапоцено од влезот во Европската унија, а тоа е достоинството кое што треба да го зачуваме како народ и нација, во чест на оние кои што тежнееле за ова што ние денес го живееме. Во државава најактуелен проблем е проблемот со иселувањето на младите, кои масовно ја напуштаат Република Македонија и трајно се населуваат во поразвиените пред се европски земји. Се извинувам, тука пак ќе прекинам, имам уште едно прашање. Зошто иселувањето би се зголемило во државата, ако влезот во Европската Унија би ни окачил стандардот? Не може никој да ни гарантира дали со влезот во Европската Унија иселувањето ќе се зголеми или пак ќе се намали. Но сепак овде е присутен фактот дека условите за живот во нашава држава нема магично да се променат и да се подобрат, ниту пак Европската унија ќе ни ги врати оние кои што веќе решително ја напуштиле државата за секогаш и трајно. Наместо да тежнееме по тие речиси невозможни цели, треба да се фокусираме да го подобриме животот овде. Тоа е во наши раце. Европската унија нема магично да ги промени нашите услови за живот и да го подигне стандардот во државава. Отслика на негативните страни во Европската унија се и стремежите на некои земји членки за излез од унијата. Во тоа успеа Велика Британија пред неколку години, а присутни се и стремежите на Унгарија за излез од унијата минатата година. А за тоа подоцна ќе им дадеме повеќе збор на останатите колеги. Доколку имаме стабилна влада, имаме стабилна и добра економска политика и пред се квалитетен кадар на соодветно место, Европската унија не е услов за развој на економијата, зголемување на инвестициите и воопшто подобрување на животниот стандард во Република Македонија. Благодарам. Имаме уште едно прашање на крајот. Како мислите дека младите би се вратиле во Македонија доколку исто не влезе во Европската унија? Европската унија не е основниот предуслов за враќање на младите или спречување на иселувањето. Тоа ова прашање е центарот на ова прашање или центарот на овој проблем се состои во нас и во самата држава. Државата е таа која што треба да ги подобри условите, а тоа не може нас насила да ни го наметне Европската унија доколку ние не сакаме тоа да го промениме. Ви благодарам. Продолжуваме со вториот говорник од тимот на афирмативците. Поведете. Јас сум Теодор Григоров и сум дел од тимот на афирмативците за влез во Европската унија. Со самиот влез во Европската унија, Македонија ќе има зголемена стабилност, ќе има пристап до единствениот пазар, пристап до финансирање,
от страна на Европската Уния, ќе имаме исто така и по-добро делно обкружување, ќе имаме предности во образованието, исто така и много поволности во здравството. Најпрви ќе започнам со зголемена стабилност. Нашата држава ќе има зголемена политичка и економска стабилност, како и зголемена транспарентност и одговорност на владата. И со тоа би им се олеснило на компаниите да работат во земјата, би имали поголема доверба во стабилността на делното обкружување и предвидливостта на владните политики. Ќе имаме исто така и пристап до единствениот пазар и со ова ќе им се олесни на компаниите да ги извезуваат своите стоки и услуги во други земји членки на Европската Унија, бидејќи веќе нема да се соочуваат со царни или трговски бариери. Ќе имаме пристап исто така и до финансирањето од страна на Европската Унија, каде што би можело да се искористи за поддршка на инфраструктурни проекти или други иницијативи со кои би ја направили земјата по-атрактивна за странските инвеститори. За пример, може да ја земеме соседна Бугарија, каде што во 2016 година со помош на финансирање од страна на Европската Унија се изгради автопат од Тракија, кој што е до 363 метри. И со така и софија... Извинувам, пак тук ќе опекинам, имаме едно прашање од Тимотик на Албатија. Решите дека ќе имаме зголемена економска стабилност доколку нашата земја влезе во Европската Унија. Дали сметате дека со влезот во Европската Унија нема да има масовно иселување на младите во побогатите земји на Европската Унија со македонски пасоши? Не, напротив, мислам дека нема да имаме иселување, бидејќи ќе се отворат ново странски инвестиции и младите би имале по-добри плати и по-добри услови за работење во Македонија. Исто така и Грција многу напредна инфраструктурно со финансирање од страна на Европската Унија, се изградија многу автопатишта и патишта, ќе имаме исто така и по-добро делно обкружување. Членството во Европската Унија ќе бара од Македонија да ги усвои правилата и регулативите на Европската Унија, поврзани со бизнисот и трговијата, и ова би им помогнало да се подобри деловното обкружување во земјата, што замата земја би била попривлечна за странските инвеститори. Ќе имаме по-добар позитивен ефект и на квалитетот на животот на студентите, како што кажав, ќе имаме подобрување во европскиот по образованието. Може да се помогне на студентите да возголемат својот конкурентен статус на пазарот на трудот и да имат по-добри услови за учење и истражување. Студентите исто така ќе имат пристап до програма за финансиска помош, како што е програмата за стипендии на Европската Унија, и ова би можело да им се помогне студентите да го финансират своето образование и да ја поврат својата финансиска состојба. Имаме уште едно прашање, поверете. Што се должи на студентите, како би го оправдали ризикот дека бесплатните стипендии, како и пониските школарини во странство, би можеле да го отргнат фокусот на студентите од нашите универзитети, а со тоа и значително да го намалат нивниот број? Програмата за финансиска помош ќе биде и за студентите кои што студират во Македонија, нема да биде само за наборот Македонија, и сметам дека не би го намалил бројот на студенти во Македонија, напротив, би се зголемил бројот, многу студенти не би имале потреба да заминуваат од Македонија и би имале подобри услови за студирање во Република Македонија. Школарините на многу универзитети во Европа е различна за членките на Европската Унија и за студентите кои што доаѓаат од земја кој што не е дел од Европската Унија, и во многу земји студентите од Европската Унија имат право на намалени, па дури на бесплатни школари. За разлика од нив, студентите кои што не се дел од држава кој што е членка на Европската Унија, честопати мора да плаќат и повисоки школари. Исто така, каматните имаме и промена во каматните стапки. Каматните стапки се одредуваат од централните банки во различни земји во Европската Унија. Европската централна банка е одговорна за одредување на монетарната политика и каматна стапка за еврозоната, која го користи еврото како валута. Европската централна банка ја применува така наречената политика на ниски каматни стапки, со цел да ја стимулира економијата и да ја зголеми инвестиционните активности на земјите во еврозоната. Ова значи дека каматните стапки во земји членките на еврозоната во голема мера ќе бидат влијани од страна на Европската централна банка. Сепак во земјите кои што не го користат еврото како валута, каматните стапки може да се разликуваат и да бидат одредени од нивни собствени централни банки. Со влезот на Република Македонија во Европската Унија, централните банки на Македонија ќе мора да следи директиви и препораки од страна на Европската централна банка и да ја следи монетарната политика на еврозоната. Една од предностите на Република Македонија ги следи каматните стапки на централните банки на Европската Унија е тоа што може да доведе до стабилна макроекономска политика и поголема стабилност на валутата, кога земјата
го следи примерот на Унијата, тоа може да има позитивен ефект врз економијата и да доведе до зголемување на инвестициите. Стабилна валута, валутна политика и макроекономска стабилност може да ги привлече интересот на странските инвеститори, што може да доведе до растење на бизнесите и подобрување на економската структура. Како што кажав на почетокот, ќе имаме подобрување и возрастениот систем, така што ќе имаме пристап до најдобри практики и знаење, ќе имаме пристап до квалификуван медицински кадар, ќе го привлекува медицинскиот кадар од други земји членки на Европската унија, и исто така ќе имаме пристап до лекови технологија, кои што може да помогнат да се подобри лекувањето и грижата на пациентите во земјата. Договор. Благодарам многу, продолжуваме со следниот говор. Здраво на сите, јас сум Георги Зафиров и ова е мојата аргументација против членството на Република Македонија во Европската унија. Еден факт е дека Европската унија има ограничување. Например, не дозволува позајмици за плати на административци и за пензии. А нашите извори на средства за овие две прашања се токму во тие позајмици. Влез во Европската унија во моментот би значило. Пензиите ќе паднат на едва 50 евра, што се случи во Бугарија, и многу луѓе кои моментот работат во администрација ќе бидат отпуштени. Ова е меч со две острици. Од една страна да, ќе се намали преработеноста во тој сектор, но од друга страна, таквиот потек ќе повлече сериозно социоекономски случувања. Многу луѓе ќе останат без работа, незадоволството ќе расте. Се извинувам, тука ќе ве прекинам, имаме прашање. Споменавте дека голем број административни откадри ќе изгуби работата. Но како што напомна нашиот тим дека во Европската унија ќе се отворат многу странски инвестиции, дали мислите дека дел од работените од административниот кадар би добиле работа во приватниот сектор и би имале подобри услови за работа и подобри плати? Да, сметам дека ќе добиат подобри услови за работа, но додека дојде до имплементација на тие инвестиции и работни места, купувната моќ на народот веќе ќе биде многу смалена, бидејќи пензиите и платите ќе порастат, ќе паднат нагло после влезот на Европската унија, но овие проекти и инвестиции ќе бидат многу подоцна. После толку отпуштање ќе се намали куповната моќ на народот, платите ќе одат надоле поради тоа што многу луѓе ќе бараат работа, а секој тука е фактот дека е многу можно да бидат задржани на работа оние луѓе со најмногу врски, а не оние со најголемо познавање односно искуство. Уште едно прашање имаме. Зарем Европската унија не знае за проблемот кој што ние го имаме со поземување за пензии и административни плати, па нема да направи нешто да го спречи пред тоа да се случи, да ни помогне на тај начин? Па, еве овде е примерот со Бугарија. Очигледно Европската унија не е интересира. Според истражувањата, објавени од Слободен печат, само 49% од македонското население за влез во Европската унија, пат од 70%. Исто така, според истражувањето на Слободен печат, за кој е најголем пријател на Македонија, Европската унија била избрана само од 4%, пат од 10%. Загрижувачко и ширењето на организираниот криминал во Европската унија. Ова се наведува во проценката на закана од тежок организиран криминал во Унијата, што ја издаде Европол. Проценката се објава на секој 4 години и представува детална анализа на заканата организираниот криминал со кој се случува Европската унија. Во извештајот детално се опишува работењето на криминалните мрежи во Европската унија, како и нивните криминални активности и деловни практики се закануваат да ги подкопат општествата, економијата и институциите и полека да го нарушат владењето на правото. Извештајот дава невиден увид во криминалното подземје во Европа, засновано врз анализа на илјадници случаи и разузнавачки податоци, доставувани до Европа. Извештајот открива загрижувачко ширење и еволуција на сериозниот и организираниот криминал во Европската унија. Карактеристично за земјите членки на Европската унија е тоа што тие не располагаат со целосен суверенитет, особено во клучните прашања како што се одбраната и националните интереси. Членството во Европската унија налага согласување со нејзините политики и интереси и се оневозможува целосно одлучување на националните влади, па дури и на народот. Ова уникатна структура значи дека можеби е најдобро на Европската унија да се гледа како ентитет sui generis. Се направи и обиди за донесување на заеднички устав на земите членки, што би значило потиснување на националните устави. Со тој целосна подчинетост на уставниот поредок од страна на Европската унија. Така на 29 октомври 2004 година европските шефови на држави и шефови на влади подпишаа договор за зазнување устав на Европа. Тој е ратификуван од неколку земји членки и се чекаше ратификација од останатите земји членки.
Все пак овие процес влезе во криза, кога на 29 май 2005 година французските граѓани го отфрли уставот преку референдум со 54,7% од гласовите против. По француското мем за Европски устав, по три дена и холандските граѓани го отфрлија овој устав на референдум со 61,6% од гласовите против. Поради тоа, моменталниот и иниот статус на Европската Унија продолжува да биде предмет на политички контроверзи со значително различни гледишта како внатре, така и помеѓу државите членки. Како и за сите земји членки на Европската Унија, како за сите држави, така и земите членки на Европската Унија, сериозен проблем и можна закана за безбедноста се мигрантите, односно илегалните мигранти. А добро знаеме дека Европската Унија ги образа сите нејзини земји членки да примаат барем 1% од нив, додека или пак да дадат, односно да укажат солидарна помош. Како пример за тоа е резултат, како пример за резултат од тоа можеме да земе Република Германија, во која во првите 6 месеци од 2016 година мигрантите направиле над 140 000 кривични дела според германската федерална криминалистичка полиција, пренесува дописникот на МИО од Берлин. Република Франција одби да приеми мигранти, но обрза да даде финансиска подршка. Ова ќе биде наша реалност. Ќе прифатиме да приеме мигранти и ќе ризикуваме безбедноста на Република Македонија или ќе бидеме обврзани да дадеме финансиска подршка во време кога нашата економија, кога нашата држава економски се движи надолу и кога живееме во време на инфлација. И благодарам. Благодарам многу. Одиме со следниот говор од Тимот на афирмативците. Благодарам. Здраво, јас сум Верица Берковска од Тимот на афирмативци за влезна Македонија во Европската Унија. Македонија ќе добие пристап до единствениот пазар кој што број на 450 милиони потрошувачи. Тоа ќе обезбеди многу нови можности и услуги на Македонија во извозувањето на нејзините стоки, во подобрување на за економски раст и за отварање на нови работни места. Македонија ќе може слободно да тргува со останатите земји членки на Европската Унија без да се соочи со царини и со други трговски бариери. Тоа ќе помогне со така извозувањето на македонските производи во државите од Европската Унија. Елиминацијата на царини е една од клучните придобивки на членството на Македонија во Европската Унија, бидејќи на тој начин се промовира економскиот раст и трговијата на Европската Унија. Исто така, тоа е многу значајно и за самите бизнеси во Македонија, бидејќи на тој начин се извезуваат производите во останатите земји членки, без да се соочат со дополнителни трошоци и други административни обтоварувања. Како добар пример може да ја посочиме Полска, која што се приклучи во Европската Унија во 2004 година и оттогу што доживеа значаен економски раст. Односно, таа со текот на времето успеа да привлече странски инвестиции, бидејќи инвеститорите беа привлечени да организираат релативно ниски трошоци за работна сила. Полска е добар пример за земја која што покажува дека членството во Европската Унија може да има многу позитивни придобивки за една земја. И во 2023 година Полска останува како една од најбрзо растичките економии и нејзиното членство во Европската Унија има клучната улога во тоа. Клучно е да се напомене и фактот дека нејзиниот бруто домашен производ се поднесе за повеќе од 60% во периодот помеѓу 2003 и 2021 година. Исто така, со членство на Европската Унија може да се зголеми земјоделскиот сектор. За Македонија е важно извезувањето на овошје, зеленчук, тутун. Со самото членство на Македонија во Европската Унија на тие производи може да се продаваат на пазари, маркети и на други трговци во земјите членки од Европската Унија. Со тоа може да дојде до модернизирање, до зголемени инвестиции, до подобрување на ефикасноста на земјоделското производство во земјите. Како значајна земја членка може да ја посочиме Шпанија, која што се приклучи во Европската Унија во 1986 година. Таа има плодна почва и погодна клима, но сепак нејзиниот земјоделски сектор се трансформира со нејзиното пристапување во Европската Унија. Таа доби, како членка на Европската Унија, доби пристап до заедничката земјоделска политика и таа која обезбедува финансиска подршка за земјоделците и помага да се стабилизира пазарот за земјоделски производи. Шпанија имаше корист од устроувањето на трговските бариери, со што дополнително се зголеми побрувачката на нејзините производи. Исто така, таа стана една од најголемите извозници на овошје, зеленчук и вино во Европската Унија. Со текот на времето, денес нејзиниот извоз изнесува околу 20% од скупниот извоз во државата. Текот на времето тој помогна на Шпанија во подобрување на безбедноста и подобар квалитет на производите, осигурувајќи да ги исполнува високите стандарди кои што ги бараат регулативите на Европската Унија. Самото тоа дополнително е зголеми побрувачката на шпанските производи. Понатаму исто така е важен производствениот сектор, кој што
конкретен пример за Македония може да има текстилов. Македония има мално значен растечки текстилен сектор, са компании кои ще произведуват облека, домашен текстил и други текстилни производи. Со докато тая стане членка на Европската Уния, македонски текстилни производики може да се продават надвор границата на Македония, без да се сочат с никакви препреки. С това може да се сголеми подругачката на текстилни производи, да се по-добри дизайнот и сами предите. Съзирам, тук ти ве прекинам, имаме прашане, поверете. Кога станува збор за инвестициите, поврзани со производствениот сектор, како ние би ги примиле тие инвестиции, исправени пред проблемот со недостиг на работна рака? Недостигот на работна рака ќе се реши на тој начин што самото членство на Македонија во Европската унија ќе имаме поголема поборувачка на текстилот, само тоа може да дојде до големи плати, на тој начин ќе имаме поголемо и вработување во самата држава. Бугарија беше земја која што се приклучи во Европската унија во 2007 година, која што предходно произведуваше облека со низок квалитет и ефтина цена. По влезот на Бугарија во Европската унија, таа текстилна индустрија почна да се модернизира и да надоградува своите производствени капацитети. Со финансирањето, бугарските производители инвестираа во нови машини, ги подобриа нивните производствени капацитети и го награди дизајнот на самите производи. Тие фокусот го ставиа производство на текстил со подобар квалитет и повисока вредност. Само тоа, текстилниот сектор во Бугарија значително порасна во последните години. Според Бугарскиот национален статистички институт, текстилната индустрија во земјата остварила повеќе од 1,5 милиарди евра приход во 2019 година и вработила над 86 000 луѓе. А Македонија е богата со природни убавини и културно наследство, што поради што доаѓа до израз и развојот на туризмот. Доколку Македонија влезе во Европската унија, таа ќе има голема корист со тоа што ќе има слободно движење, а значено да се напомене граѓаните кои се членки во Европската унија ќе може слободно да патуваат низ државата, да работат во Македонија и да работат во Македонија. Тоа ќе помогне на државата во зголемување на бројот на туристи, со тоа ќе се зајакне и самиот туризм. Може да дојде до големен број на инвестиции и со тоа да дојде до нова туристичка инфраструктура, како создавање и модернизирање на хотели, ресторани и слично. Повторно се извинувам, имам уште едно прашање. Кога веќе го споменавте туризмот, на кој начин сметате дека Европската унија ќе го промовира на Македонија туризмот, бидејќи и сега кога не сме неизина земја членка, имаме зголемен туризм, како што знаеме најмногу во југозападниот дел на нашата земја, од страна на туристи од Холандија, Грција, Белгија, кои што се неизини земји членки, а се туристи во Македонија многу често. Европската унија може да го промовира туризмот на Македонија преку македонските и странските агенции и самото тоа агенциите што агенциите ќе го промовираат туризмот на Македонија, може да имаме многу поголем број на туристи во Македонија. Португалија се приклучи во Европската унија во 1986 година, од тогаш добива значителни средства за развој на својата туристичка инфраструктура. Таа финансирање го искористи за подобрување на аеродромите, патишта, на јавниот транспорт во земјата, зашто многу е молеснога на туристите да патуваат на земјата. Членството на Европската унија помогна да се подигне профилот на Португалија како безбедна и атрактивна дестинација и за туристите и на тој начин земјата станува се популярна во последните години. Според Португалскиот национален статистички институт, земјата пречека на 12 милиони туристи во 2019 година, генерирајќи над 17 милиарди евро. Туристичкиот сектор подржува значителен број на работни места со над 400 000 луѓе вработени во индустрија. Ви благодарам. Одиме со следниот говор. Повелете. Добар ден сите. Јас сум Мартин Атанасов и сум представник од тимот кој што е против Европската унија и сум дел од оние кои што во политиките најчесто сме познати како европски скептици. Во оваа дебата јас ќе го искажувам моето мислење зошто сум против влез на нашата земја во Европската унија. Една од причините поради кои што сум против влезот на нашата земја во Европската унија тоа што таа е прескапа. Така на пример за побогатите земји, како што го споменавме Обединетото кралство, кое што ја напушти Европската унија, заклучувам дека е од причина што трошокот за да се биде член во Европската унија е поголем од бенефитот што треба да го добијат не само за нив, туку и за било која друга земја членка. Така на пример, во 2015 година Обединетото кралство направи придонес до буџетот на Европската унија во износ од 10,4 милиарди фунти,
Голем дел од овој придонес исплакал остарениот и потрошувачкиот систем на заедничката земјоделска политика, додека друг дел од овие пари одат до структурните фондови на Европската унија, кои што вршат трансфер на средства до оние делови на Европската унија, во што се посиромашни. Например, овие средства со кои што Обединетото кралство давало придонес до буџетот на Европската унија, би можеле да се искористат за развојот на самата земја. Исто така, трошкот за членство во Европската унија може да го спречат и развојот на некои земји кога станува збор во делот на финансирање. Се извинувам, тука ќе можам да ве прекинам. Според аргументите на вашите претходни соговорници, вие исто така споменавте Германија дека таа била доста погодена од мигрантската криза со превише криминал и бидејќи, како што ве рековте, Европската унија прескапа, зошто Германија нема излезена на Европската унија, ако толку е лошо во неа? Бидејќи всушност Германија како членка на Европската унија, таа успева да ги покрие тие трошоци преку работната рака која што ја плаќаат многу ефтино. И исто така, сакам да нагласам и дека Европската унија може би има многу моќ, но е многу помалку одговорна пред народот отколку кон националните влади. Повеќето одлуки на Европската унија ги донесува или ги обликува нејзината комисија, која што ја предводат комисари кои што не се избрани директно на избори. Исто така за Европскиот парламент, кој што е институција на Европската унија, е карактеристично тоа што тој има помалку овластување од националниот законодавен дом и се одлучува, но Европската унија не е таа која што го предлага законодавството. Исто така нискиот одзив на изборите за Европскиот парламент предизвикува понизок легитимитет отколку кај репрезентативните национални тела на одлуките кои што тие ги донесуваат. Исто така другото клучно тело за одлучување, односно Европскиот совет, го зема најголемиот дел од своите одлуки, користејќи гласање со квалификувано мнозинство. Се извинувам, имам уште едно прашање. Со какви видови на трошоци ќе се соочи Македонија доколку влезе во Европската унија? Значи, трошоците кои што се поврзани со Европската унија се состојат во членарината која што ние во моментот не ја плаќаме и како земја кандидат за членство во Европската унија и со ова сме ние всушност во поголема предност затоа што не сме во Европската унија, не плаќаме членарина и имаме пристап до самите фондови на Европската унија. Имаме пристап до фондовите на Европската унија, со тоа имаме поголема предност отколку кога би биле нејзина земја членка и би ги плаќале тие членарини. Исто така, како што реков за Европскиот совет, го зема најголемиот дел од своите одлуки, користејќи гласање со квалификувано мнозинство. Што значи дека, например, британската гласачка моќ би била само 8%, каде доаѓам до заклучок дека сето ова всушност покажува еден презир кон демократијата и неподготвеност да се ангажираат со самите гласачи. Од сето ова моје излагање доаѓам до исто така еден многу битен заклучок, кој тоа е дека самата Европска унија често завршува со постигнување на некаков договор, односно компромис, за кој што многу често се случува да не се смета за задоволителен. И доколку не се смета за таков, не треба ни да се смета како компромис, бидејќи самата Европска унија мора да се труди да ги задоволи сите свои нејзини членови. Имаме уште едно прашање. Која конкретна држава доживеа економски пад поради влезот во Европската унија поради плаќање на членарина? Како што одговорив на колегата во врска со трошоците, доколку влеземе во Европската унија ќе плаќаме членарина како нејзина земја членка, а вака иако не сме нејзина земја членка, имаме пристап до самите фондови и затоа сметам дека ова е во поголема предност за нас како земја. Ви благодарам. Значи, кој исцрпевме основниот дел од дебатата во кој што тимовите презентираа аргументи, навистина квалитетни, имаме аргументи на двете страни. Сега преминуваме со завршните зборови и им ја препуштам говорницата на колегите од двата тима. Добар ден на сите, јас сум Ана Марија Гошева и припаѓам на тимот на афирмативците. Ке ги прикажам сите аргументи и факти за кои што моите колеги зборуваа предмалку, ке ги сумирам во еден заклучок зашто нашата држава треба да биде членка на Европската унија. Најпрво можеме да кажеме дека со самиот влез и добивање членство на Република Македонија во Европската унија, значи усвојување на низините државни вредности и придобивки, како и целосно приспособување на македонските институции кон начинот на функционирање на оние кои што се наоѓа во самата унија. Самата подготовка за влез во унијата ќе ја зајакнат работата и подготвеноста на македонските институции, како на оние кои што се наоѓаат во самата унија.
Со тоа што Република Македонија би влегла во Европската унија и би станала равноправен член со најсилните семејства, таа би била една угледна земја со високи стандарди и со постабилна подлога за соработка од страна на останатите земји членки кои што се наоѓаат во унијата. Како пример за овој факт можеме да ја споменеме поддршката која што е пружена од страна на Сојузна Република Германија со чело на канцеларката Ангела Меркел, која што е издадена во 2018 година по пат на подржувачки пријателски гест за градење на просперитетно општество кое што се темели врз европските стандарди. Свесни сме дека нашата држава не би можела добро да функционира и просперира без добри трговски размени со странство, од кое што нашата трговија е прилично зависна. Токму поради таа причина, со самиот влез на државата во Европската унија би дошло до подобри трговски партнерства и трговска размена, со што ќе дојде до извишување на степенот на развојот на трговијата од оно што е во моментот. Со самото развивање на трговијата, индустријата и поголемата соработка на нашата земја со останатите земји членки во Унијата, ќе дојде до отварање на нови градежни инвестиции за спроведување на таа трговија, со тоа и отварање на нови работни места. Со самото отворање на новите работни позиции или места, кои би функционирале по прописите и стандардите кои што ги застапува самата Унија, во државата ќе дојде до помала стапка на невработеност. Важно е да кажеме дека и покрај отварањето на новите работни позиции многу е важно да кажеме дека ќе дојде до зголемување на платите, како и поголема организираност и подобри услови за работа, што е од големо значење за секој работодавец и работник. По најновите измени и одговорности кои ги имаат земите членки на Европската Унија, доколку дојде до целосно затварање на границите за бегалците и мигрантите, сите оние земји кои што се членки на Европската Унија ќе имаат поголема сигурност и безбедност. Исто така ќе дојде до избегнување на било какви трагедии и било какви несакани настани во самата држава. Исто така, ако Република Македонија добие членство во Европската Унија, ќе се зголемат и ограничувањата, а потоа спаѓа и поголема контрола за недозволени шверцови со луѓе, оружје и дрога. Македонските производители ќе имаат можност за проширување на пазарот на македонските производи, кои ќе можат да им конкурираат на европските производи, а со тоа значи и пласирање на дека производите ќе бидат пласирани без гранични контроли и дополнителни трошоци, без трошоци за царински давачки и било какви тестирања на самите производи, и со тоа ќе имаме и поголема информираност за нашите македонски производи на пазарот на Европа. Со влезот во Европската Унија на сите граѓани ќе им биде овозможено слободно движење во рамките на Европската Унија без гранични контроли и внатрешни граници. Освен слободното движење, македонските граѓани ќе можат слободно да бидат вработени во било која земја членка на Европската Унија, без притоа да морат да поседуваат посебни одобрувања, квоти или работни дозволи. Македонските работници ќе можат со своите знаења, умеења и способности да конкурираат на пазарите на труд на останатите држави членки. Со влезот на Македонија во Европската Унија, тоа би значило подобрување и модернизација на системите за социјална заштита и борба против сиромаштијата и социјалната исклученост, како и значаен постабилен пензиско-инвалидски систем, поголеми пензиски и инвалидски осигурувања, како и пензиски реформи. Голем дел од инвестициите и остварувањето на европските стандарди и норми во оваа област, Македонија ќе може да ги финансира од европските фондови и други поволни извори на финансирање, со тоа што сите неостварени проекти и инвестиции поради непоседување на финансиски средства на државната каса ќе имаат надоместок. Со сите овие позитивни и афирмативни аргументи можеме да заклучиме дека доколку дојде до пристап и влез на нашата Република Македонија во Европската Унија, таа би станала земја која што ќе биде рамноправна со земјите членки
со земите членки кои што се наоѓаат во Унијата и би била подобро развиена земја со подобри стандарди за живот за граѓаните, што на нас всушност ни представува најзначајниот фактор за постоењето на една држава. Благодарам. Како последен од темата негативци, околу прашањето за влезот на Република Македонија во Европската Унија ќе направам резиме на нашето излагање како тим, зошто ние сметаме дека Европската Унија не е поволна за нашата држава. Нашиот пат за влез во Европската Унија трае веќе 25 години. Во тој временски период нашата држава успеа да ги исполни сите услови поставени од Унијата, но Унијата не успеа да ни овозможи преговорачка рамка соодветна на критериумите и од европски стандарти. Европската Унија гарантира завладење на правото, а на македонските малцинства во Република Бугарија, која е земја членка во Европската Унија, не им се признаете основните човекови права. Доколку влеземе ние во Европската Унија, посегаме по Шенген зоната. Тоа значи отворени граници како што нашите соседи, така и спрема останатите држави. Тоа може за кратко време да резултира со повисок процент на криминал како во нашата држава, така и надвор од нашата држава. Што се должи до криминалот, присутен е и фактот дека на Европската Унија се заканува силен криминал што би ја нарушило безбедност на земјите во Унијата. За порас на криминалот е присутен во Германија, која што прими одреден број на мигранти, а за тоа да се случи, тоа се случи поради Европската Унија, која ги обврза своите земји членки да примат одреден број на мигранти или да надоместат со соодветна финансиска помош. Со ова, доколку Република Македонија беше земја членка од Европската Унија, би значило продолжување на кризата во Европската Унија. Како земја членки Европската Унија не дозволува економска помош на земјите во аспект за пензиите и платите, што тоа би донело причина за доцнење на исплатата на пензиите и на платите на оние граѓани кои што се наоѓаат под државниот буџет. Со ова во нашата земја би дошло до зголемување на сиромаштијата, намалена економија и силна причина за исцелување. Овде присутен е и стремежот за напуштање од Европската Унија. Таков пример имаме за Велика Британија, која успеа во тоа, а по ова посегна и Унгарија минатата година. Што се должи на Велика Британија, незиното население на 23 јуни 2016 година по пат на референдум се изясни за излез од Европската Унија поради штетите и недоволството кое Унијата и ги врши на незината држава. Овде може да забележиме по излезот на Велика Британија од Европската Унија, дека имаме зголемување на брзо домашниот производ и извозот на своите стоки, а намалување на економијата на Европската Унија. Со ова заклучуваме дека штетата е направена на Европската Унија, не на Велика Британија. От сето ова можеме да видиме дека Европската Унија не нуди повеќе на поволности, отколку поволности и би имало негативно влијание на целокупниот живот во Македонија. Затоа се свесни и граѓаните на Република Македонија, че е добра кон Европската Унија постојан обаќе.